Денес завршува обврската за поседување на задолжителна зимска опрема во автомобилите. Според Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, оваа обврска за возачите стапи на сила на 15 ноември минатата година и трае до 15 март. Според Законот за безбедност на сообраќајот на патишта, полициските службеници имаа можност да го прекинуваат натамошното движење на возила ако не постапило според сообраќајниот знак за задолжително носење и употреба на зимска опрема. Исто така, полициските службеници можеа да го прекинат движењето на возила и кога не постои сообраќаен знак за задолжително носење на зимска опрема. Во случај кога зимските услови на патот не овозможуваа и непречно и безбедно одвивање на сообраќајот, односно полицискиот службеник може да посочи возачот задолжително да ја постави зимската опрема на возилото. Од денес, возачите можеа да ги заменат своите зимски пневматици со пневматици со летен профил и нема потреба да поседуваат синџири за снег или прирачен алат за одредени возила, што од 15 ноември беше задолжително. Досега важеше обврската задолжително да се постават зимски пневматици или синџири за снег најмалку на задната осовина на автомобилот со летни пневматици. Автобусите и товарните возила кои не можеа да постават синџири на тркалата, задолжително требаше да поседуваат зимски пневматици на погонски тркала, како и прирачен алат, односно лопата.